Додека Македонија е сѐ уште во голема тага и болка поради трагедијата која што се случи во Кочани, гледаме како пропагандните мегафони на ДПМНЕ повторно на социјалните мрежи шират навреди, клевети и говор на омраза. Дури и младите момци и девојки кои што легитимно бараат правда и рисет на системот, се навредувани со погрдни зборови и се жртви на таа препознатлива омраза и говор на омраза од ДПМНЕвските мегафони. Прашањето кое што треба да се постави е дали ДПМНЕ се согласува со скандалозните изјави на Миленко Неделковски и дали ДПМНЕ ќе се дистанцира од Миленко Неделковски и неговиот за него препознатлив говор на омраза. Во Македонија говорот на омраза е кривично дело, казниво со закон, тоа е дефинирано во повеќе закони, така што во овој момент и надлежните институции, наместо да спијат, треба да почнат да делуваат веднаш по ова прашање. И, впрочем, ваквите напади се дел од системот за кој што се вели дека мора да се менува. Затоа младите се на улица и затоа бараат промена која што е неопходна.